план. Да, и ми сме во најновото издание на Тилма Амбуланта. Добро утро и добре дојдовте. Секогаш зборуваме на актуелни теми, секогаш зборуваме со актуелни доктори, професори и така натаму, луѓе кои што се одлични во тоа што го работат. Овој пат ќе зборуваме на тема астма и ХОП како најчести хронични обструктивни белодробни болести. Во студиото го имаме професор доктор Ангелко Ѓорчев, пулмоалерголог, кој што работи како консултант во Неуромедика. Да, благодарам. Може за така да ве представиме? Може, да. Одлично. Консултант во Неуромедика и долгогодишен професор на медицински факултет на клиниката за пулмологија и алергологија. Секако, затоа е огромна честа што сте овде денеска заедно со нас, да позборуваме конкретно за овие болести кои што особено некако се активираат во овој период од годината. Да, тоа е навистина една актуелна проблематика која што јас во мојата долгогодишна, да кажам, интернистичка и пулмоалерголошка кариера имав можност да се соочам со овие болести, да ги следам нивната еволуција, текот, лекувањето, да присуствувам многу значајни настани од мојата област за овие години насекаде во светот и сето тоа резултираше со првиот македонски национален консензус за дијагноза и лекување на астма и хронична обструктивна белодробна болест со 20 регионални центри за астма. И мислам дека сето тоа што го работив, работев цел живот, успеав, нели, прво во Европа да направам таков програм, после Соединените Американски држави, а меѓутоа не само да се напише тоа, туку да се професоре имплементира, нели, во секојдневната пракса и што е најважно да имаат АЕР, што вели нашиот народ. Е, така, тоа е пациентите најважно, заради кои што постоиме, тоа е и тие 20 регионални центри си ја одиграат таа своја улога, тоа никој го нема во Европа и денеска со гордост можеме да кажеме дека после 30 години имплементација на овој национален програм, прв програм во било која област во Македонија, мислам, не е фалба, него е тоа абсолютно чиста вистина, заради тоа што никој во Европа нема 20 регионални центри за астма, раководители едуцирани на клиниката кај нас и сега во Неуромедика со еден центар за астма, алергија и хронична обструктивна белодробна болест, за да пак служиме на пациентите. И така, уште едно да поентирам, на крајот да кажам што е многу значено, 30 години благодарение на сите овие наши напори, резултатот во поглед на смртноста од астма, особено, е ниеден смртен случај во последните 30 години од астма во Република Македонија. Браво, тоа е навистина големо достигнување. Кога јас презентирам во светот, велеа изненадувачки, не е изненадување, затоа стои многу работа, многу организација, едуциран персонал како раководители на центрите за астма и ХОП и медицински друг соодветен персонал како што се медицинските сестри и други кои што ги обучувавме за да може да се справа со оваа проблематика и затоа немаме смртни случаи. Така. Докторе, професоре, не знам како ви е помило се едно, да се за студентите професор ми е некако за пациентите доктор, така, за вас како сакате. Професоре, еве ќе ви се обраќам со професоре, ме интересира ајде лаички, да предпоставиме дека луѓето кои што не гледаат не знаат што представува ниту астмата, ниту ХОП. Што во суштина представуваат овие болести и како се манифестираат? Кои се оние нивни првични симптоми? Да. Навлегуваме во едно подраче каде што имаме две болести кои што во својата крајна, нели, патогенеза, развој резултираа со слични симптоми, меѓутоа причините, потеклото, етиологијата што ние докторите велиме се различни и за разлика од хроничната обструктивна белодробна болест, астмата е реверзибилна болест, тоа е главна разлика. Кај хроничната обструктивна белодробна болест нема реверзибилност, тоа е процес без крај кога ќе тргне. Имаме прогресивно намалување на белодробната функција, која што ќе заврши со многу ниска белодробна функција, со тежок степен на респираторна или белодробна инсуфициенција, и која што ќе резултира со една секојдневна зависност од лекарства, кислородна терапија и така натаму, додека астмата, која што е се уште на прагот на 21. век енигматска болест,
болест чиј што причини не се знае. Да, а баш сакав да ве прашам, според вас или статистички имали набројани одредени причини кои што ја тригерираат, потикнуваат, ете баш така. Да, таа болест. Да, едно убаво прашање кое што заслужува внимание заради нашите пациенти кои што оние што доваѓаат во астма центрите се добро едуцирани, знаат за својата болест. Апсолутно. Неколку книги јас имам напишано затоа во корист на таа едукација на пациентите, зашто затоа што прва мерка во терапијата на болните од астма од ХОП е тоа е второстепено, нели? Е едукација, да имате пациент кој што ќе знае се за својата болест, кој ќе се добро едуцира, не му се потреби многу доктори. Дека контролите треба да бидат ретки. На почетокот почесто, потоа на 3 месеца, на 6 месеца и добро едуциран пациент е полуизлечен пациент. Вируам, така што да. Ние тоа сме го направиле. И во таа терапија на астмата, прва мерка е едукација. Пациент кој што ќе води дајар или дневник, кој ќе дојде на контрола, веќе имате податоци во врска на кој ќе дизајнирате еден оптимален тераписки план кој што ќе функционира и ќе овозможи три работи на тој пациент. Прво, life without symptoms, значи живот без симптоми. Второ, што ќе обезбеди нормална белодробна функција, не пропаѓање на белодробната функција до многу ниски вредности и никаков наод на слушалка на бели дробови. Значи тоа се три главни цели, имаја и други цели, меѓутоа ова се трите главни цели и ако тоа докторот го направил за својот пациент, што значи достигнал максимална или тотална контрола на болеста, тогаш се постигнате сите тераписки цели. За среќа, тераписките средства се на располагање во Република Македонија од 2006 година. Ние сите тие лекови кои што чинеат 3, 4, 5 000, 6 000 денари, сега чинат 200 и нешто денари, затоа што дојдоа на позитивната листа. Добре. И заради тоа пациентите... Улеснително околно за пациентите. Да, така. Можете да замислите, пред тоа тие беа исправени пред дилемата да земат лекарства или цела своја пензија од 4, 5, 6 000 да ја даваат или половина пензија, зависи кој колку прима, нели, да даваат за лекарства или да се гушат и тихо да умрат, кој што вери еден англиски познат астролог, така Вилијам Ослер. Тие се исправени по дилемата или да земат лекарства или тихо, нечино да умрат. Да, земајќи само лекарства. Дури страшно звучи, не сакам ни да помислам дека тоа било опција воопшто. Да. Професоре, можеме да кажеме што се случува биолошки сега во кратки црти, меѓутоа попластично за да може да не разбере. Да, што се случува кога човек има астма? Да. Ова е енигматска болест, тоа нешто рековме, меѓутоа не рековме се. Се, нели? Така. Да. 40% од пациентите имаат неалергична, така речена, астма и 60% алергична, атопична. Предизвикана од нешто. Да, да. Додека овие пациенти во детската возраст се главно алергичари. Значи, алергичната астма е главно концентрира кај почнува кај децата, негде во 90 и нешто посто случаите, додека како поминува нели годините, превладуваат се повеќе неалергичните астматичари, да кажем во наводници, кои што после 60-та година, например, само 2% од луѓето може да добијат астма. Што значи дека астмата како болест, алерголошка, алергична болест, почнува главно во детската возраст, но не е исклучена која, например, аспиринската астма, која што се јавува после 30-та година, која што е неалергична, не се знае причината. Тоа не значи дека нема причинител, нема алерген, нема примумовенс. Само значи дека од тие расположиви диагностички методи кои што ги имаме на располагање, нели, не е утврдена алергија на еден одреден инкриминиран алерген. Колку е генетска астмата? Колку има генетски предиспозиции да се пренесе од родител на дете? Едно многу исто така важно прашање кое што во астмологијата се третира, особено во последните 20-25, можеби 30 години, кога особено во Соединетите Американски држави, кај што има 5 центри за ова баш овој генетски аспект на астмата, и се направени многубројни истражувања на тој план и многу фамилии во Соединетите Американски држави се анализирани, нели испитувани и така натаму. Кој е заклучокот?
тие исто така изследувања се расшируваат понатаму на секаде во светот, особено во Англија, кои што доста имаат напредок на тој план. И откриени се нели дефекти, генетски дефекти кај болните од астма и нивните фамилии. Значи сепак има да, нешто. Да, така. Да. Значи хромозом 5, 7, 11, кои што има исто така се најдени и генетските преносители. Значи се повеќе се наоѓаат многу докази научни дека се работи за една генетски детерминирана болест која што не одговара на сите Менделови закони за наследување. Јасно, и која јасно. Што има специфичен генетски материјал кој што се пренесува, не се знае дали доминантно, рецесивно. Меѓутоа, веќе се откриваат протеинските субстанци, нели, кои што доведуваат до одредени промени на одредени гени. Така што веќе се и генските локуси веќе се лоцирани, например, колко е напредната науката. Напредната науката. Така, така што на тој план јас верувам, јас сум еден од приверзениците на таа нели, генетска теорија, дека не може олуја од симптоми и многу пате физиолошки избиднувања, настани, собитија, да кажеме, народски. А да народски, нема генетика потоа. А да нема primum movens. Затоа што, ако вие сите овие, да кажеме, медиатори, кои што се зголеми, ненормално при болните од астма, ги супромираме со одредени лекови, а постојат такви лекови, меѓутоа не се решува проблемот. Од каде толку многу клиничка експресија, од каде преку 100 медиатори при зголемени при болните од астма, ако нема primum movens, едно место. Од каде што почнува тој потик, тој тригер за клиничка експресија на астма. Само на кратко ќе ве прекинам. Овде веќе може да ја повикаме режијата да ни го опушти и телефонскиот број 3076677, значи можете да се јавите на овој телефонски број и да го прашате професорот доколку имате, се разбира, прашање во однос на астмата и во однос на хоп болести кои што се најчести хронични белодробни заболувања. Ајде така ќе ги кажеме. Некако почнавме со астмата, ќе продолжиме со незе. Постојат ли, професоре, да речеме одредени ликови, сега ако го изолираме овој генетски фактор, да. Постојат ли одредени личности кои што се некако повеќе склони кон астмата? Да. Да речеме предиспозиции некакви за да, да се случи астмата како, да, како заболување? Апсолутно интересно прашање. Ќе спомнам само дека сите ние на земјината топка, луѓето кои што живееме, 50% сме атопичари, склони кон алергија. Така. Едно бистинско прашање во бистинско време. Морам да ве пофалам. Добро сте го ја добориле проблемот пред да се среднеме. Значи, 50% од луѓето се склони кон алергија на земјината топка. Но не сите оболуваат од алергија. Јасно. Што значи дека постои она што рековме, тригер, потикнувач. Некој човек кој што е атопичар, а тоа се 50% рековме на земјината топка, никогаш нема да се разболе од алергична болест или астма или некоја друга алергична болест, кожна или така натаму. Затоа што немало силен тригер, силен потикнувач кој што ќе активира тој патогенски механизам и ќе доведе до луја од збиднување за да резултира со една лесна, средна или тешка клиничка алергиска манифестација, нели експресија. Так. Што значи дека дали тоа е се риновирусите кои што кај астмата се најчесто обвинувани како тригери потикнувачи, дали е респираторен синцицијален вирус или е некоја тешка пневмонија со бактериска инфекција, дали е стрес, дали е смрт на близок член на фамилијата. Јас имав една студија во Лондон која што ја презентирав, анализирајќи ги околу 200 пациенти, до тогаш најголемата студија беше негде 30-40 пациенти, ние 200 пациенти анализиравме. И најдовме дека кај 50% имаме стрес, имаме причина за клиничка експресија на астмата која што баш тогаш се јавила кога го имале тој стрес. Да, смрт на близок член на фамилија, развод, овој болно дете и така натаму да не ги набројувам. Значи кај 50% најдовме вакви овој проблеми во животот на нашите пациенти. И она што е исто така многу важно, астмата која што е дефинирано дефинитивно како хронична инфламаторна болест во кој што многу медиатори се вклучени, која што е реверзибилна болест и која што е болест за цел живот, како што е диабетот, нели, кој што се лекува, како што е хипертензијата. И што со во лекувањето на астмата е да се најде оптимална доза.
и да ги обучиме пациентите кога да прават степ ап, степ даун, покачување, смалување на дозата. Значи тоа е она што зборувавме за добро едуцирани пациенти кои што ќе ја применуваат буквално таа метода за овај авторитмометрија. Да си го проучат својот живот, своите симптоми, кога се јавуваат, кога да земат лекови, која доза, како да ја покача. Јас сето тоа сум го напишал во моите книги. Така што тоа е и нели клучот за една, затоа што немаме смртни случаи од астма во последните 30 години, нели? И исто така self management. Тоа е една дисциплина, пациентот го научите како сам врдосува да на тој генерален, дизајниран, оптимален план од докторот, од професорот, од специјалистот, од пулмоларголог, да тој знае кога треба, како да интервенира, со која доза, колку пати дневно и, многу значено, водејќи сметка, затоа е македонскиот програм, не да го фалам, најдобар во светот. многу овој нели. Бака ми прават гужва на телефонската линија. Препотентно, меѓутоа факт е дека ние сме ги научиле нашите пациенти да применуваат да применуваат хронобиологија, хронотерапија, хронооптимизација, хроноефикасност, хронофармакокинетика, што значи кога да го земат одредениот лек кога имаме нели бум, кога имаме експресија, реакција, тежок проблем и кога во кое време да го зедат, за да тоа време кога во 3 сатот на пример кај некој пациент се јавуваат напади, да делува лекот максимално да достигне максимална концентрација во крвта и во белодробното ткиво и во бронхите. Ке зборуваме, имам многу прашања за вас, меѓутоа ајде да им дадаме предност на гледачите, бидејќи веќе гужва се створи. Извинете малку што не почекавте. Ајде да видиме. Добро утро, повелете во програма сте. Добро утро. Ме слушате? Многу слабо. Ако може режија малку гласот во студиото? Ало? Да, ве слушаме, повелете. Поздрав до студиото. Вака, јас сум на возраст од 66 годишна возраст. Добро. И цело лето доста кашлав. Имам стално испитувано, средовно, дам на контроли. Како хроничен бронхитис неизлечен. Е, сега докторот ми даде прво да пијам аминофилин терапија. Ги пие фапчинава саба или навечер, ништо не ми покажа. Кога првпат ви се јавија симптомите? Пред колку години? Пред 10, 20, 50 или сега, само летово? Како што рековте? Не, и пред тоа имам. Да, и пред тоа снимале. Да, оти се снимав стално и во... На болница се снимав, ми рекоа неизлечен бронхит, како са не јас, мама, и сега бев и на море, дури, ама не ми делуваше, рецме, ко до многу кашлав. Ко дојдов, дојдов кај пулмологот кај нас и ми даде панцев, па оние 10 таблети. Панцев, добра. Тие таблети што се ги испив во исто време, на одредено време, од тогаш јас не кашлам воопшто. Е, сега, тие колку делувале? До 6 месеци или појќе? И дали да продолжам со аминофилин? Да. И со XPF, ама само панцем најпојќе ми делуваш. Да. Добро. Само, доктор, ако може да ги слушнеме, па ќе одговориме поединечно. Јас ги запишувам прашањата. Јас памтам добро, се уште добро памтите, меморијата, супер. Така да нема проблем. Ајде да го видиме следниот, да го слушнеме следниот гледач. Само да ви кажам, дека сега не приимам пичкави мат. Што беше тоа? Добро. Да, секакви луѓе постојат на планетава Земја. Може би затоа што почека малку, па се изнервирала господјата. Дали имаме следен гледач на линија? Немаме. Добро. Ајде да одговориме на 66 годишната господја која што летно време кашла, користи некакви аминофилини. Да. Не знам, а после панцефот се поправила ситуацијата. Да, јас намерно ја прашав дали од порано има симптоми. Значи, се работи за едни рецидивантни симптоми кои што се појавуваат. Веројатно има проблем со одреден бактериски лиценосител, може би се јавил стрептокок или некој друг патоген кој што добро реагирал на панцефот. Меѓутоа, тоа не значи дека проблемот е решен, бидејќи се јавуваат симптоми почесто, како што ја прашав и таа одговори дека и порано имала такви симптоми како бронхит. Дали е тоа хроничен обструктивен бронхит,
mm-hmm. во ремисија со панцефосредител бактериската инфекција и нема симптоми, или е тоа еден обструктивен синдром во кој што спаѓа и астмата, зошто е важно дали да зема аминофилин или нема да зема аминофилин, тоа треба да се направи еден комплетен преглед, да се одреди белодробна функција. Иако таа сега не кашла, може би се работи за cough related астма, така наречен ентитет на астма, кој што е доста редок. Повеќе со кашлање, Што единствен симптом е кашлицата и нема други симптоми. Меѓутоа, ако направите функционални тестирање, ќе видите дека белодробната функција е тука на границата или е пак е намалена. И повторно, ако има уште и риносинузит алергичен или бактериски риносинузит, то исто така е тригер кој што полека ги алергизира дишните патишта и што е штосот е да се стопира маршот на алергијата од горните дишни патишта во долните дишни патишта, да се одреди белодробната функција, дали има лесен, среден или тежок степен на обструкција, так, за да се дизајнира таков тераписки план, такви дози, веројатно на спреј, меѓутоа треба да дојде во невромедика. Може да се направи на испитување комплетно. И ќе завршиме комплетно работата, така што пациентката сигурно дека ќе биде добро, нели, едуцирана и лекувана. Така. Ајде да слушнеме следен гледач. Добро утро. Поздрав до вас во студиото, специално до докторот. Да. Јас сум од кај 10 години. Астматичар, да речам. Uh-huh. Лекувана сум и се лекувам сега со Фостер спреј два пати. А не сум многу редовна, зашто сум по-добра. Ама во последно време имам едно закашлување кое трае по-долго, дори да земам воздух. Дали сум веќе баш астматичар или што да сум дисциплинирана? Да. А и уште нешто, сопругот пак има хоп. Так. Тој пак искашлува и е, е редовен, ама до тука сме. Так. Молам за еден совет. Благодарам. Да, добро. Ајде да го слушнаме и следниот гледач. Добар ден. Добро утро. Вака сега. Јас имам бронхијална астма. Добро. Не постои веќе бронхијална астма, постои само астма. Така, имам диагноза сега пред 2 недели во пулмологија. Добро. Бронхијална астма не постои веќе во светската литература. Понапред се мислеше дека астмата станува во бронхите, меѓутоа се докаже со биоптични студии дека има и во белодробното ткиво, така што генерален назив е астма. Добро. Добро, се извинувам. Нема проблем. Докторот што ви ја постави таа диагноза треба да се коригира. Е, вака. Сега значи примам јас одавна да ќе имам астма, ама не е третирана. Еве, да се изразам така. Добро. Присотите ми дадоа пумпица и ми предизвикува да ги кажа, пошто ја имам пейсмейкер и не правилно работење на срцето. Аминофилин... Фликсотит, рековте, извините. Фликсотит да? И аритмија имате. Да, да. Од фликсотитот не може да имате аритмија. Не од тоа, значи од... Вентолин често употребувате, веројатно. Не, аминофилин. Може и тој да даде аритмија, добро. Од аминофилинот добивам проблеми, значи тоа не ми дава више. Е, сега, пред 2 недели ме третирала со лекоклар од 500 милиграма, да, антибиотик некој, да, и ова што ви кажат. И кога имам гушење, почесто имам гушење, дексаметазон од 0,5 милиграма. Uh-huh. И сум по таа терапија, и сега без на инхалација 5 дена. Да. И толку, сега треба во понеделник да идам на контрола. Али јас немам подобрување, значи не можам ово да земам вазух. Над градите до грлото, дури во грлото кога сегање на жилите имам и ми зујат ушите, не можам ово да дишам. Mm-hmm. И ве морам да напомнам дека и мајка ми имаше исто астмата, дали е тоа наследно или не. Да, да. На почетокот да зборувавме за тој генетски фактор, дали се наследува или не. Добро, ви благодарам што се јавивте. Ајде прво за со закашлувањето астматичарката. Да, да. Во секој случај, ако има симптоматологија, нели, може сите тестови да бидат нормални при астмата. Меѓутоа, ако болниот нема рентгенски тенденции, значи не сака некое право да оствари, а има симптоми, треба да се лекува. Некојаш така. Белодробната функција може да биде нормална, ама пациентот ќе ви каже, да пример, дека во 2 саат, 3 саат ноќе има овој тегоби. И затоа ние ги дозираме така да тие тогаш е измерат белодробната функција, на пример во 2-3 саат од ноќе или 11 или наутро.
Зашто во астмата, меѓу другото, не само што е атмосферска болест под влијание на, на менување на времето или олуја, да алергените дојдат, нели, во голема концентрација ги предизвикаат симптоми, значи таа е и алергична болест, нели, и исто така е ноќна болест, ноктурнал астма, така наречена. Така што тие што значи, имаат такви тегови... Значи симптомите се влошуваат особено на вечер. Особено на вечер и ноќе. Во 90% случаите, тоа е скоро по правило на, најчесто. Кај комплицираната астма, веќе она нелекуваната астма, ова пациентката што зборуваше за фостерот кој што го земала нередовно. Еден од причините зашто се појавуваат симптоми или има екзацербација, или појава, или влошување на симптомите, нередовното земање на лекарство и неземање на оптималната доза. Ние, она што значи, рекове... мора во овие ситуации да се биде редовен и ревносен во однос на... Ревносен, секојдневно. Секојдневно, ако, так. Ако диабетичарите секој ден се боцкаат нели, со инсулин, одредени единици према тежината на диабетот, нели, висината на гликемијата, така и овие, секојдневно треба да взимаат превентивен спреј. Не вентолин и аминофилин, кои што се добри лекови, али се симптоматски лекови, кои што само моментно ги спинуваат симптомите. Так. Меѓутоа, него не ја решаваат хроничната инфламација. Фостерот е еден таков лек, заедно со другите нели, лекови антиинфламаторни, затоа што на почетокот рековме дека астмата е дефинитивно хронична инфламаторна болест на дишните патишти и на белите дрвови. Така што, ако диабетичарите и оние кои што имаат притисок покачен, хипертоничарите, земаат редовно одредено апче да им биде нормален притисокот, а овие диабетичарите земаат редовно инсулин за да биде нормален шеќерот, така и господјата треба редовно, секојдневно да зема два пати по две инхалации наутро и навечер, за да има нормална белодробна функција, за да, меѓу другото, не кашла. Не да, кашлањето може да биде навистина тешко и напорно. И затоа, во такви ситуации, значи, би било добро да може би треба да се направи степ ап, односно, кој што велат на Запад, покачување на дозата. Може би таа доза не е доволна да комплетно доведе до реверзибилност на болеста, овозможи нормален живот, да овозможи нормална белодробна функција, затоа што секое намалување на функцијата е зародиш на подоцежно пропаѓање на тхивото на белите дрвови и води кон една фиксирана обструкција или стеснување на дишните патишта, кое так. Што понатаму ќе доведе до овој постојано, перманентно ниска функција, 20-30%, 40%, и тие ќе бидат постојано пациенти или на клиниката, или кај докторите ќе имат постојано симптоми. Затоа е многу важно да секојдневно земаат одредена доза, али пред тоа треба да се одреди која е таа оптимална доза со која што пациентот ќе ги задоволи оние критериуми за тотална контрола на астмата за кои што претходно зборуваме. Зборуваме за тотална контрола, меѓутоа рековте дека се и астмата и хубот болести кои што траат, односно си ги носиме до крајот на животот. Не постои никаква студија за да едноставно тоа се излечи и се стопира комплетно? Да. Мораме да бидеме чесни. Така е. И мораме да бидеме прецизни во рамките на, на светскиот дострел во дијагнозата и лекување на овие две болести. Хроничната обструктивна белодробна болест е приказна која што трае до крај на животот. Што значи дека имаме прогресивно намалување на белодробната функција и онака кај здравите луѓе. Дали се смета за поопасна од астмата? Да, апсолутно. Да, апсолутно, добро. Затоа што е иреверзибилна, заради тоа што и кај здравите луѓе со тек на годините после 30, 40, 50, 60, секој дори има и одредено во светската наука за колку проценти годишно се намалува белодробната функција, особено кај оние пациенти над 60 години. Што значи дека и покрај тоа што вие сте здрави, имаме прогресивно намалување заради интеракцијата од средината. Затоа што и астмата и ХОП се болести кои што се влијаат од надворешната средина, од загадувањето кое што е доста актуелно денеска, изради која што беа родени нели оние движења на зелените во 70-те години на минатиот век. Тоа значи дека нас ни е потребно зеленило, потребно ни е здрава животна средина за да го спречиме. Нешто што дефинитивно за жал го немаме во да спречиме, во Скопје. Нели, така, за да спречиме тоа прогресивно пропаѓање на белодробната функција. И затоа е многу битно овие пациенти да се научат дека, што велат французите, се ла малади пур тут ла ви,
болест за цел еден живот, како што е диабетот, како што е хипертензијата и други хронични болести. И што со ткајасмата е во тоа што не се боцкаат, нели, него земаат спреј во микрограми, во многу мали дози, кои што не се штетни, директно во таргет органот, каде што се служува патолошкиот процес, и ќе живеат 100 години. Со астмата се живее 100 години, со ХОП не се живее толку. Так, према так. Тоа, значи, за да не ги обесхрана болните со ХОП, ако добро се лекуваат и тие може да доживеат лабока старост. Меѓутоа, јас имам околу 50 на пациенти меѓу 80 и 90 години, кои што слушале, земале редовно, секојдневно. Треба да се биде дисциплинирано, особено за ваков тип на болести. Да, превентирано. Да бидеме реални и искрени. Секојдневно и тие, да, нека извинат гледачите за грубиот израз, меѓутоа тоа е само поттик за да ги мотивирам другиве како треба да се однесуваат. Сикако. Да, што значи дека тие можат од се да умрат, од астма нема да умрат, ако редовно си земаат одредена доза, која што ги штити, так, нели, од пропадење белодробните, нели, ткива, така што тие пациенти имаат притисок, имаат диабет, имаат други болести, нели, заради годините, пропратни, така годините е. Пропратни. Осему друго може да настрадат од астмата никако, затоа што имаат нормална белодробна функција. Така е. Многу битно. Не чекаат се уште многу гледачи, ајде да ги вклучиме, да видиме кои ни се ова следен. Добро утро. Да, повелете во програма сте. Дали се слушаме? А двајцата затвориле. Добро, ајде, еве ќе дадеме можност. 307-6677 е телефонскиот број на кој што можете да се јавите. Па и немаме уште многу време, уште некои десетина минути до крајот на денешниот разговор. Доколку повторно можете да ни се јавите, направете го тоа. Бидејќи верувам дека има многу прашања. Ајде, еве го следниот гледач. Добар ден. Или добро утро може би, ако некој се буди сега. Повелете. Добар ден. Добар ден. Сакам прво да ве поздравам во емисија, водителката и доктора. Благодариме многу. Прекрасна емисија. Прво имам едно прашање. Професоро, значи, толку многу објаснувања дава. Меѓутоа, сакам на првото прашање да ми одговори како докторите да ги потихниме да не се држа само на една терапија, а вистина пациентите има многу тешки болести, години, години, свиста терапија, ништо променето и ништо опорно. Тоа за прашање ми е, јас сум на 62 години. Во 2016 година имав, значи, ненормална кашлица. Јас не очекував, сакав само денје да види, ноќе не. На 4 перници спијам, само со нагон на повраќање, со гушење. Дојдов до Јасеново. Јасеново без се смири кашлицата, одев на контрола, наводно е во ред, во ред. Па, после пак снимки направив, па во прилеп установија дека некоја розова течност се појавува. Со моликули нашите доктори, кои се стручњаци, не сака да си ја призна вината. Ајде во Скопје, јас сум преблагодарна. Во моменто не можам да го кажам доктор, друга националност, али пресречна сум. Добро, ви помогнала, што е многу битно. Да. Добро, кое е вашето главно прашање? Господја, преминете на прашањето, ве молам. Сакам да прашам. Зошто кога помпиците ги користам, помпицата аминофилин ја отфрлив затоа што имав ненормална аритмија секоја втора вечер одев на системи. Сега примам долг период друга помпица, Фостер, ми ствара кандида секој трети месец. Значи, јас вику, ршум ми е. Јас сум и диабетичар. Имате притисок? Тоа, имате покачен крвен притисок? Крвниот притисок, кога сум многу нервозна, бидејќи сум диабетичар, знае да поди. Земате апчење за притисок? Земате апчење за притисок? Лориста Хаде. Тие единствени најмногу што ми помагаат. Добро, ви благодарам што се јавивте. Имаме уште многу гледачи. Ајде да го вклучиме следниот гледач. Добро утро, добар ден. Добар ден. Повелете. Јас пред малку се јавив, извинам дека тоа не беше за вас, ми звонеше телефонот, а вас ништо не слушнав. Ми звонеше другиот телефон.
А вие се тие што опцувте? Да. Добро, ке ви простиме, бидејќи се јавивте да се извините. Не било наменето за нас. Значи, не било за нас наменето. Така. Да, сега можеме мирно да спиеме. И да му кажам на докторот дека немам никакво подобрување нито од фостерот, нито од новиот спрей. Па имам свирење во граните и... А диагностицирани сте со астма, така? Да, да. Добро. Јамоко се извинам, уште се срамам тоа што го чув. Не се секирајте, што ме... Ние ви извинуваме, докторе. Да, кој признава, полно се простува. Господјата два пати призна, цело ќе и прости. Целосно ви простуваме, еве. Готово. Ви благодарам многу што се јавивте. Вие само сакам одговор од доктор. Убаво прашање. Убаво прашање. Ајде, вака, бидејќи и немаме многу време, 10 часот и 12 минути, на двете прашања да дадеме одговор. Еве, ова сега што беше последно прашање е многу индикативно за психологијата и на пациентите и на докторите. Ако еден план дизајниран од страна на доктор, дали е обш доктор, специјалист, суспециалист, нели, не функционира. Има клиничка манифестација, нешто не е во ред со терапискиот план. Така. Или пак пациентот не се придржува кон терапијата. Сам ја намалува дозата, сам ја покачува, кога има мака прекинува од време на време, она што зборувавме дека треба постојано. Да, дека треба да е константно. Меѓутоа што има симптоми, тоа значи дека терапијата не е добра. Она што прво се прави на секаде во светот, и тоа е запишено и во македонскиот национален план. Значи треба да се покачи дозата. Таа примала фостер, вели тоа е 100 микрограма. Значи ако зема два пати по две, тоа се 400 микрограма. А многу битно е во целова ситуација да се одреди степенот и тежината на обструкцијата, дали е лесен степен, 60-80% од параметрите, нели? 40-60 среден степен и под 40% тежок степен. Врз основа на одредување на тежината, на обструкцијата, на болеста, на астмата, се одредува и дозата. Во случај, очигледно е, од авион дека, се гледа, дека е утната, дека е дозата намалена. Намалена, еден, имате скокови на гликемијата на шеќерот кај пациентот, докторот не ја покажува дозата на инсулинот. И тој да, има... Да. Према тоа, значи, овде е очигледно дека треба да се направи степ-ап, да се покачи дозата. Имаме сега на позитивна листа за 200 и нешто денари, овај, од 500 микрограми во една инхалација. Према тоа, значи... Што е нешто... многу леснително во секој поглед. Да, си, што е многу лесно, понапред тиќи 3000 дава, сега дава 200 и нешто денари. Да, нели? Да, така да. Што можна е една тотална контрола на болеста кај госпоѓата, и овие манифестации се јасни дека таа зема и ако зема аминофилин, вентолин и други симптоматски лекови кои што само ги смируваат симптомите, а не ја лечат болеста, тоа значи дека треба дозата да се покачи и да се види со која доза пациентот ќе ги постигне оние три цели за кои што на почетокот ги споменавме. Значи очигледно е дека тука не се заштелувани дозите, дека можеби ќе треба некој додатен уште лек покрај лекови слични на фостерот, на форспирот, ерфлусалот и така натаму, така што треба да се направи комплетна процена, нека се јави во неуромедикат, тоа со леснотија ќе го направиме и мислам дека ќе биде супер како огромниот број наши пациенти. Да, верувам дека ќе биде така. Во суштина, докторе, само постои ли начин никако да се намали, да се намалат астматичарите? Во смисол, постои ли никаков, никаква припрема на организмот, на телото, на човекот, припазување за да не дојде до евентуално настанување на... Да. На истото или... Да, многу е важно во ваква ситуација. Сега би апелирал еве да искориста можноста дека е време за вакцинација против грип. Тоа е во светскиот консензус, во европскиот, американскиот и македонскиот. Дека пред зимата астматичарите треба да се вакцинираат против грип, затоа што ако завалат од грип, тогаш имаме една екзацербација, ние велиме, или влошување на болеста многу често, така што намалува до 70% влошување на астмата кај вакцинираните од астма. Тоа е еден апел. И втор апел е, после вакцинацијата да се примени терапија со бронховаксон, еден лек, кој што е всушност вакцина во вид на капсули, која што штити против 8 најчести предизвикувачи на респираторни инфекции. Тука спаѓаат и оние ретки
bakteriji koji što su otkrijeni od 1972. godina kao legionelata, pa potom mikoplazma 82. Hlamidija 88. godina, tije se novi bakteriji što se počesto ima, vo spacenti, vo jezera i tako natamo, vo air condition, vo auta i tako natamo. I se počesto ima koji što treba da se leguvat minimum 20 dana. Tako što, iza gospodjata sugestija, prethodno, ne li može bi izumiv, da napravi jedan pneumoslajd da se vidi da ne je neko od ovih redkih bakterija, zato što primjenata na bronhovaksomot kao imunomodulator, imunostimulator, koji što ovozmožuva sozdavanje na antitela protiv ovije 8 najčestiji predizvikuvači na respiratorne infekcije, ovozmožuva namaluvanje, na vlošuvanje, na asmata, hobot i drugite hronični bilodrobni bolesti i drugite bolesti. Zdrav čovjek može da zeme na 60 godini, zato što to štiti 80%, 60%, 70%, zavisi od zemljata i studijata koje što je prezentirano u naučnih krugovi, ovozmožuva namaluvanje i nadlošuvanje. Zato mojte apele, vakcinacija, posle 10-15 dana posle koja će povinu efektot na vakcinata, da se primjeni bronhovaksom, nije toga pravime od neuromedika kaj našite pacijenti. Da se čustuvat zaštiteni od... Da se čustuvat bezbedni, zaštiteni i ovije bakterije ponatamu da ne bi dat pričina za vlošuvanje na nivnjata osnovna bolest. Така, овде никаде за жалке мораме да прекинеме докторе. Исклучително ми беше и драго и чест што бевте дел од Тилма амбуланта. Да, драго ми е. Една обширна, една голема, една убава тема каде долга што можеме приказна, да зборуваме уште претставувам. Долга уште... приказна која што не може да се раскаже за 10-15 минути, меѓутоа имаме шанса понатаму. Имаме шанси повторно да се видиме секако и да продолжиме да зборуваме на оваа тема. Ва што да ви кажам, освен доколку имате одредени симптоми, да се јавите, се разбира кај вашиот матичен лекар, па тој да ве упати онаму каде што треба. Бидете ревносни во однос на третирањето на астмата и на ховот, така да, бидејќи здравјето е нели најдрагоценото нешто што го имаме. Бидете и понатаму со Телма амбуланта, останете на фреквенцијата на Телма телевизија. Поздрав! We'll be right back.